Јас овде, ти таму. Ти таму, јас овде. Јас овде, ти таму. Пак заедно. Ова ти е охридска хаику поезија. Си слушнал за хаику поезија? Да. Да? Добро, да не се нервирам. Друг ми беше муабетот. Мъж и жена, вака како вас, млад брачен пар, земени сте? Не, ке се земи тебе, имат време, шо се нервирате, море. Шо се нервирате? Тука сме ние страниците. И идат мажот, так и над нама са фалят некој телефон, и ще скапа, прескапа, подскап телефонот од телевизорот и од кујната. И жена ми кажа, опа, бато! Откаде ме пари ти за олку скап телефон? Не го купив му, викат, море, ове го добив на... На трка, на која трка бе, на која трка бе, трчав му, кај трчаш бе ти на трка телефон да добиеш, трчав, кај трчаш бе мори, кај трчав ти, трчаш бе кај газдата од телефонов, еден джандар и јас, и победив, и мене ми падна телефонов. Зато деца треба да вежбате, зато го вежбам јас и тетинон го трчам секоја сабајле, не е джаба ова, ама ние, поглед трчањето, слушаме и добра, одбрана македонска музика, нели впрочем, да. Тераме, децо!